Голема благодарност до граѓаните на Гостивар и Гостиварско, кои што вчера во огромен, огромен број, на температура од -5 степени, на силен ветер, дојдоа да не поддржат. Значи, за разлика од сала во која што имаше собир СДСМ со само 450 места, имавме митинг на плоштадот на кој што имаше околу 5000 луѓе. Значи, голема поддршка, имаше и многу неопределени граѓани, имаше луѓе од сите националности, од голем број на коалициони партнери, и драго ми е што на вчерашниот митинг имаше и многу луѓе кои што дојдоа со своите семејства. Значи, една убава порака, проекти најавени, но исто така и членови на СДСМ кои што се разочарани или пасивизирани, кои што овој пат имаат намера да го дадат гласот за унитарна Македонија и за зачувување на уставниот поредок. Добро, во оваа прилика сакам да кажам една радосна вест за земјоделците во Полошката котлина, а тоа е изградба на системот за наводнување Равен Речица, кој што ќе чини 14 милиони евра. Изведувачот на работите е добиен, така да од идната година ќе отпочнат со работите. Секако, оваа прилика сакам да кажам дека во наредните 4 години на земјоделците им стојат 600 милиона евра, како преку програмата за директни субвенции и рурален развој, исто така преку ИПАРД програмата имаме 106 милиона евра. Значи, во наредните 4 години земјоделците имаат 706 милиона евра на располагање и се надевам дека истите ќе бидат искористени од правите земјоделци на право место и земјоделието после 4 години со 706 милиона практично ќе оди напред.